Ние сме назад во студиото, малку се раджускавме, малку се спримаме тука за новите гости. Не знам дали тете не слуша, ама супер е хитов. Да, и кажавме, тоа готово. Ама уште подобри работи е тоа што имаме тесна врска со нашите пријатели, види вака, директните креатори. Ги имаме и тоа сега зад камерите споменавме дека направи една убава иницијална каписла за нови генерации да погледнат што се оваа наша сцена и творе, што тука Односно, се што се случувало, апсолутно. Мислам дека тоа го кажав на начин на кој што би го повторила. Убаво го кажа, да. Некако во кратка минутажа, значи имате една минута од прилика видеоматериал, каде што можете да научите и да дознаете многу повеќе за личност, бенд, приказна, што и да е, нели, во позадина Некога на тоа бига. Елементарни непогоди да се подсетиме, ама се белек со датум, така некако. Како и да е, ги имаме главните виновници за постоење на Видивака, значи Мита Кузевски, кој што е основач и извршен директор на самиот медиум, и Александар Манов, уредник на Видивака. Добре ни дојдовте во Утринска на Телма. Добро, најдовме. Најголемите поддржувачи на Видивака. Најголемите поддржувачи. И официјално, не се знаете. Да, инаку, ке подсетиме дека медиум е за генерацијата, како што били тие, која постојана е во движење. Така. Тоа некако ви е убава адаптација на брзо наше темпо на живење, ама кусо знаете како треба да допрете до секој еден поединец. Како дојде целата идеја за создавање на Видивака? Па, идејата... Идејата беше многу едноставна. Јас сум во генерација која што доаѓа со израснати и без интернет и со интернет, меѓутоа и ретро генерација, да, и ретро, да, и нова генерација, меѓутоа голем дел од мојот живот сум го поминал со интернет. Идејата беше дека сакаме да им понудиме на оние кои што се цело време на социјалните мрежи претежно, да им понудиме нешто што ќе биде брзо, како што кажа, и ќе им донесе смисла на информацијата во една минута. Тоа беше нашата цел, тоа е нашата мисија. Да им... И многу добро успеавте во тоа, секоја чест. Па се надеваме дека добро го правиме тоа и мислиме дека добро го правиме тоа. И всушност сакавме да им одземеме парче од нивното време, кога тие всушност одат ни својот таймлайн или скролаат ни с Facebook или на Twitter или на Instagram и да им украдеме дел од нивното време додека гледаат слики од пријатели или други некои содржини или полемизираме околу политиката. Да, за жал. Не, види, тоа е и целта да покренеме одредени општествени прашања кои што можеби некои другите од главните или мејнстрим медиумите не ги покренуваат, а се битни за онаа публика на која што ние се обраќаме. Споменав дека сте нели со генерацијата и движењето, меѓутоа првичните моменти беа наменети види вака да речеме конкретно за некоја генерација или целна група или се рековте ќе одиме за сите да ги освоиме одеднаш. Не, многу е погрешен пристапот да освоиш се. Ние сакавме да освоиме публиката од 18 до 34 години. Што и на самиот почеток не успеа. Најголемата публика која имавме во почетокот беше токму таа 18 до 34 години. Меѓутоа овие две години Facebook малце остаре. Па имаме се повозрасна публика на Facebook, па така и нашата публика малце остаре, па сега лимитот, да, ние зголемен лимитот и така моментално публиката која што ни е главна е од 23 до 40 години. Затоа и станавме малце поактивни на Инстаграм, затоа што таму е сега онаа публика што ние онаа публика што си ја зацртавме на почетокот 18 до 34 години. Александар, како да се биде да уредник на Видивака со оглед на тоа дека има навистина и многу настани и многу личности, ова наша мала државиче има што да каже. По кој принцип ги бирате приказните? На кој принцип го се пакува Видивака за да на крај изгледа така како што се? Повака, за мене Видивака беше навистина еден предизвик, уште од почетокот од ноември 2016-та сум таму. Бидејќи, зошто велам предизвик, бидејќи доаѓам од печатен медиум и имам искуство и во телевизија, но ова што е, значи Видивака беше сосема нов формат за македонскиот медиумски пазар, бидејќи во една минута да спакуваш, овде дека имаме комбинација на видео и текст, но навистина кога ќе го видите текстот на пример напишан на една страница, тоа се 5 до 7 реченици текст и многу е тешко да одбереш на пример да проследиш некој настан. Круцијални работи, круцијални работи, значи многу значајни работи да ги издвоиш во таа една минута. Како ги бираме темите? Гледаме да покриеме теми кои што не се доволно, како што спомена и Мите, не се доволно обработени во мејнстрим медиумите. Или, например, постојат, например, некои животни приказни
кои што во нормалните телевизиски вести ќе бидат во 20-тата или 30-тата минута. И не секој фокус... може да ги не секој може дочека. Да ја види. И так. Ние може и да земеме таков настан, да го спакуваме во една минута и бидејќи имаме една видео приказна во текот на денот, фокусот цел го ставаме на таа приказна. Mm-hmm. И многу поголем е ричот досегот на таа приказна што ја обработуваме. Темата, да. Точно. Mm-hmm. Претежно бараме значи инспиративни приказни, позитивни mm-hmm. приказни. Значи некои приказни како што велиме за тие мали херои, иако мали херои условно речено во однос на годините кои што ги имаат, а секако за нас се големи херои бидејќи приказните кои што ги пренесуваме нивни навистина се инспиративни за сите останати. Mm-hmm. Така да генерално е вистински предизвик и задоволство се работи како за ваков медиум. Мала екипа сме, доста мобилни, следиме се што се случува. Порано на почетокот, значи 2016-та, кога почнавме, беше навистина тешко да се откријат настаните, да се откријат приказните. А потоа сами додека да влезете во што да. Става, нели? Веќе луѓето ме препозна и почнаа сами да ни пичуваат приказни. Ете, значи... прашањата. Верувам дека денеска сте во тесна врска и релација со фановите кои што ги има види вака, веќе создадено во овие неколку изминати години. Па дури и самите фанови да како што кажавте ви Александар да си ги даваат приказните, односно да кажат нешто што можеби и не сме го чула, а е доволно интересно за да се слушне или да се. Добри ли се креаторите, фановите од оваа страна на тастатурата? Па ние сме задоволни со каква комуникација имаме со луѓето кои што сте наша публика. Не можам да кажам колкав процент, меѓутоа одреден процент од видеата се токму на предлог на самите на самата публика, да, има инициатива. Дел од нив се всушност и видеоматериалите се обезбедени од самите од самата наша публика, затоа што очигледно за нив одреден проблем со кој што се соочуваат во одредено место е многу битен. На пример имавме една приказна за Радовиш каде што депонијата таму гореше некои 2-3 дена. Никој од мејнстрим медиумите немаше објавено за тоа. Жителите од таа општина не контактира. Ние, пошто сме мала екипа, им кажавме дека не сме во можност да отидеме на место да го снимаме настанот. Дали на може да ни обезбеда снимки? За да ние можеме да направиме, видео приказната, они ги обезбедија тие видеоснимки и успеавме на крај да алармираме за едно за одреден проблем кој што се случува во таа мала општина. Значи целта ни е да иде излеземе од фокусот дека сите приказни се во главниот град и да им дадеме глас на помалку гласните. Mm-hmm. Многу многу добро кажано. Добивте и награда за сторија. Две награди беа. Да. Беше ако не се лажам сега нешто сега беше скоро за сторија некоја. Беше некоја сторија, тоа го прочитав. Значи наградата се однесува на документарниот филм Собирачи. Нашиот главен продукт се едноминутни до триминутни видеа. Но минатата година креиравме, значи сакавме да се обидеме да видиме малку со подолга содржина. Направивме два документарни кратки документарни филмови од 10 минути. Првиот со наслов Собирачи е тој што доби две награди. Значи едната награда е гласник на невидливите кој што ја доделува македонската платформа за сиромаштија, против сиромаштија. Всушност се однесува на давање глас, како што рече Мите, на тие маргинализирани луѓе, на оние кои што не добиваат често простор во медиумите. А втората награда за истиот документарен филм ја добивме од Советот за етика во медиумите. Секоја чест. Значи исто двете награди многу ни значат. Значени и двете награди многу ни значат. Веете, во помалку од две години постоење успеавме некако да не само да се наметнеме на медиумскиот простор, туку и да една награда по години. Да, една награда за одличнота, да. Може. Види Александар, еве да речеме, секогаш велам дека апелирате, алудирате на проблематиките. Меѓутоа, сериозно, има ли бенефит, освен кај граѓаните, од поголемите инстанции во земјата? Да речеме да земат пример, и денеска погледнат нешто на види вака, сериозно треба да се земат проблемите да во ракви да се реагираат. Не само народот да ги да детектира тие локации. Некој треба да ги санират по тоа тие проблематики. Дали се чувствуваат или сте имале некој повик, а се чувствуваат некако инфериорно? Зашто мене види вака, нели? А во суштина, најдобриот медиум се луѓето, поврзаноста. Има реакции?
Па има реакции и од луѓе, има реакции и од институции, има реакции од засегнати страни за самиот проблем. Сега не можеме да тврдиме дека ние сме решиле некој проблем, на самиот медиум улогата не може да ги решава проблемите, туку да ги нешто што да посочи на одреден проблем кој што можеби надлежните би го увиделе и би го решиле. Еве да речеме со самиот документарец со собирачи, не можеме да тврдиме дека ние бевме тие што ја потегна таа тема, меѓутоа многу набрзо после самиот документарец имаше неколку иницијативи за формализирање на системот на собирање на пластика. А едната иницијатива доаѓаше од град Скопје. Сепак чепката и таму каде што треба. Сега не можеме да тврдиме дека ние сме потикнале целокупната таа иницијатива, меѓутоа чувствуваме дека сме придонеле за подигање на прашањето во јавноста, особено на вакви битни прашања. За да некаде тргнат работите, што е многу важно. Конкретна приказна, например, што имавме импакт минатата недела, беше приказната за Филип, кој што има целосно слепило и кој што животен сон е да посети станицата Кингс Крос во Лондон. Аплицираше за виза, му помогна значи нашинка од Лондон да го финансира целото патување, аплицира за виза и не добија виза. Ние направивме серијал од три приказни, и ведна се јавија значи од институциите да реагираат за конкретниот случај и од она што можеме да го чуеме има некаков конкретен епилог. Кој што ќе го видите наскоро на Видивака. А обавезно. Ние ги прикажуваме сите оние најнови кои што се. Се што ќе дојде ново оди кај нас. Како бев термите Александр, секој ден по една видео, така? Значи 365 видеа во годината добиваме или горе доле? Не се само во недела. Во недела не објавуваме, во недела обично е господскиот ден за одморање. Имаме некој популарно видео што било. Најчесто евергрин приказни објавуваме во недела, значи ги реобјавуваме. Оние кои што се за на пример за Бушава азбука, еве за Балта за Балта за кој што беше. Балта за го пуштивме. Да, супер. Да и нашата цел не е да бркаме ударни вести, туку нашата цел е да обработиме веста како што кажав на почетокот за да и дадеме смисла на самата информација.